Почитувани, уште еден ценовен шок во режија на ВМРО ДПМНЕ наскоро ќе ги потреси Битолчани. Овој пат се зголемува цената на сметките за одржување на канализација од страна на јавното предпријатие Нискоградба за цели 95%. Да, не се работи за грешка во време на економска криза, кога граѓаните мака мачат да го преживеат месецо, власта, начело со Талевски, предлага двојно зголемување на уште една давачка. Како е можно за јавно предпријатие, кое до вчера успешно се справувало со проблемите во работењето, да нема друг лек освен поскапувањето на нивната услуга? Дали за оваа власт не постојат други методи за санација на состојбите кои самите ги предизвикаа, освен да посегнат во џебот на жителите на општина Битола? Сега е очигледно дека само чекаа да поминат локалните избори за да ги покажат своите вистински квалитети, а тоа се лагата, неспособноста и ароганцијата. За жал, за нивните грешки треба да плаќаме сите ние кои немаме никакви допирни точки со нивните погубни политики. Само што овој пат битолчани ќе паметат и ќе ги казнат.